Здраво! Ова е 92-то издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први печатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Once Upon a Time in Hollywood на Квентин Тарантино, во кој станува збор за Лос Анджелес во 1969 година, град кој поминува низ една значителна трансформација на изумирање на златната ера на Холивуд, во која е затекната ТВ-звездата од вестерн сериите Рик Далтон, глумен од Леонардо Ди Каприо, и неговиот долгогодишен каскадер и пријател Клиф Бут, глумен од Бред Пит, кои се обидуваат да го најдат своето место во индустријата која едва и може да ја препознаат, бидејќи тие се старите каубојци, кои што не може да се носат со наездата на хипиците во филмската индустрија, доближувајќи се до рокот на истекување на нивната кариера. Адаптацијата на новите трендови е речиси невозможна за овие актерски маргиналци и не може секој да биде Стив Маккуин. Покрај нивната животна сага, во оваа доба на промени во филмот се фрла и поглед на нивната соседка, актерката Шерон Тейт, глумена од Марго Роби, која со незиниот оптимизам се обидува да го добие признанието за незината глума и да биде препознаена поради владеењето на занаетот од сите. Потребата од валидирање на вложениот труд во глумата е заеднички именител на трите главни актери, кои треба да се носат со овие холивудски преобразби. Тука се наметнуваат аспектите на проблемите од невозможниот премин од ТВ-актерство и глумење на големото платно, тенденции кои исто така може да се забележат кај мноштво на актери кои, налик Рик Долтон, си го наоѓаат своето место и удобност во жанровските дела. Насловот на филмот е алузија на Once Upon a Time in the West, на Серджо Леоне, што е јасна индикација на вестерн жанрот кој се третира во делот. Овие бурни години, иако се препознаени по подемот на хипи културата, таа ќе биде засечена во корен токму поради злоделата на дружината на Чарлс Менсон, така што во филмот е задржана веселоста, односно радоста на хипи цветот, пред да биде пресечена од кошмарот кој што станува реалност. Неговиот лик е толку пати екранизиран и безвредната животна приказна е преанализирана, што мене ми представува патетичен символ на успешен култист од неталентиран музичар кој е неинтересен за филмското платно. Епилогот на филмот е непробиен, затоа што ги содржи едни од најквалитетните 40 на минути кои ќе може да ги најдете во еден забавен филм денес, содржајќи ја препознатливата естетизација на насилството која што милуваме да ја погледнеме од Тарантино. Проблемите на филмот лежат во првите 2 часа. Имено, сакам да направам една јасна дистинкција во моето вреднување на делото, кај што морам да потенцирам дека предолги се сцените на возење со автомобилот на младејот Роберт Редфорд, односно Бред Пит, сцени кои се наменети да го приложат изгледот на градот, неговиот звук од радио, со цел да го повлечат гледачот во екранизираната ера, меѓутоа овие сцени го натежнуваат течението на действието на филмот. Ако се земе во предвид дека Квентин само иницијативно го оживува своето детство и носталгично се навраќа на овие улички, кафулиња, надписи, радиостаниците, драйвин киносалите, може да се оправда ова разлекување со љубовта која ја има кон градот во кој што израснал, со оглед на тоа што кој знае дали повторно ќе има можност да го прикаже неговиот град во ова дневно и ноќно светло, со тоа што кадрите изгледаат прекрасно на големо платно и јас уживам во секоја секунда од филмот, затоа што ми овозможи да ја впијам ерата на градот од неговите вени, улица по улица, рок-н-рол песна по песна, капка по капка, па затоа верувам дека ќе му се опрости неопростливата тегоба која ја нанесе на филмот со овие закотвувачки кадри, но кога на филмското дете ќе му дадеш кранови, трекинг, кадри, доли, ќе се заборави од играње со нив, заедно со американската кинематографска легенда Роберт Ричардсон, кој често навлегува во естетиката на вестерн филмовите, па дури и на хипи ранчот, кај што го истегнува тензичното исчекување на пресметка. Тој го задржува автентичниот ТВ аспект на филмовите од оваа ера и академскиот аспект, додека пак действието надвор од метафилмовите беше прикажано во раскошен 2:39:1, во кој е снимена оваа Тарантинова холивудска бајка. Хуморот и пцостите се присутни, посебно кога се насочени кон малцинските групи или пак неукоста на актерите,
Имаме еден недоветен наратор кој си поигрува со нив. Тука е фамозната имагинација на борбата со Брусли, која е забавна за гледање. Дури и крвавите сцени се со огромна доза на хумор, а сепак специјалните ефекти се доминантни во нив. Меѓутоа се лесно заборавливи и функционираат само во дадениот миг и немаат долготрајно врежување во подсвеста, освен во епилогот, како што умеел тоа да го направи Квентин со неговите први филмови. Тука делува неговиот диалог истрошено, со неколку изблици на хумор. Ставен е алкохоличарот Рик Далтон во многобројни сцени од филмовите од периодот, дали вестерни, наци експлоитейшн, акциони, се превиткува вистината и воспоставува моќта на фикцијата, но Grindhouse ефектот е постигнат и чеховскиот пламенофрлач се исплаќа што е присутен во делот. Според мене, поигрувањето со вистината и фикцијата е одлично изведено, бидејќи филмот е фикционо дело и Квентин има секое право ликовите да ги прикаже во какво и да сака светло и прераскаже историски настан како што милува, посебно во самиот епилог, кај што смело Тарантино ја раскажува фикционата вистина во која све е возможно. Квентин е еден и единствен холивудски курнес кој може да си дозволи да сними авторски филм со 100 милиони долари, изборувајќи се за слободата да не му одговара никому со неговата бескомпромисна визија и да се забавува при тоа. Затоа мора да му се симне капата, дури и кога е на штета на филмот, како што е во овој случај. Сепак, верувам дека бил свесен за етичките импликации и одговорности од снимениот материјал. За да изгради Квентин естетиката на делото, имплементира филмски остварувања од периодизацијата кои може да се забележат во најави врз киносали и плакати како Lady in Cement, The Wrecking Crew, Three in the Attic, The Night They Raided Minkies, Candy, The Mercenary, Pendulum, The Illustrated Man, CC and Company, Romeo and Juliet, кои се неколку од насловите кои успеав да ги уловам на прво гледање, всушност тоа се филмови кои беа прикажани изминатите месеци на 35mm лента во киното на Тарантино, The New Beverly, кај што се пушта филм исклучиво на филмска лента по повод премиерата на неговиот нов филм. Самиот Рик Далтон е своевидно олицетворение на агонијата на адаптацијата во филмскиот систем, од која што пателе Ед Барнс, Тај Хардин, Гери Локвуд, Бърд Рейнолдс, кои глумеле негативци заглавувајќи во фикционите Bounty Law, Tenor, The 14 Fists of McCluskey, Tarzan, The Green Hornet, The FBI и шпагети вестерните Kill Me Quick, Ringo, Set the Gringo, Nebraska Jim, Red Blood, Red Skin и Операционе Dynamite, во ривалство со актерите кои успеале да се адаптираат во новиот студиски систем, а во овој филм мешајќи ги вистинските и измислените актери и филмови. Во самиот метафилм кој се снима во Once Upon a Time in Hollywood забележуваме грешење на репликите и несигурност во перформансот во серијата Lancer, што алудира на постмодерни постапки кои не се изоставени од ова дело. Тарантино се однесува како диджеј кога го избира саундтракот на своето дело, па на таков начин го преполнува и овој саундтрак со 70 минути на музички избор, кој верувам дека Квентин се чувствува како дете во сладкарница затоа што филмот е издаден за Sony, односно Колумбија, давајќи му ја на располагање секоја песна од оваа периодизација, па тој во радиоводителска постапка ги става во една непотребна бескрајна низа која е убава за слушање. Бруталниот епилог е најквалитетниот чинител на филмот, работен во манир на Тарантиновите лудори, финале за кое се исплаќа двочасовниот пролог и исчекување со декорирање на домот, со лицето на Дакота Фенинг, одгризување на тренираното куче, бодежи со нож и фрлање на пламења кои го прават ова дело да биде приготвено со крцкава кора. Редко кој ќе може да ги собере Бред Пит и Леонардо Ди Каприо да глумат еден покрај друг и го слават пријателството, нешто повеќе од браќа и помалку од сопрузи, односно Дон Кихот и Санчо Панса за сиромашни, да ја овековечи убавината на Марго Роби како најсоодветна Шерон Тейт од денешницата и даде епизодни улоги на Ал Пачино, Емил Херш, Тимоти Олифант, Лук Пери, Брус Дерн, Дакота Фенинг, кои ќе го збогатат филмското искуство и сосредоточат ТВ и филмските актери. Проблемите доаѓаат кога ќе се стави деветтиот филм на Тарантино наспроти претходните изданија на режисерот, кај што Once Upon a Time in Hollywood станува недоветен за споредба со Reservoir Dogs и Pulp Fiction, според мене завршувајќи значително над Джеки Браун и под Kill Bill, на слично рамниште со Django Unchained и The Hateful Eight,
ако е возможно рангирање на овие комплетно различни остварувања во богатата режисерска кариера. Запомнете, една сцена не може да го искупи филмот за плиткоста на сценариото и поврзувањето на нишките на делото. Меѓутоа, филмот е причина зошто треба да постојат проекции на филмови во киносалите. Филмот е веродостојно и убедително оживување на историски период, наменето за сладокусти на филмската историја, фикционо дело кое си поигрува со координатите на вистината и развлечено лежерно дело со сцени кои изгледаат убаво, но непотребно го успорува текот на действието. Филмот имаше своја премиера на Канскиот фестивал, кај што не освои ниту една главна награда, но за да не си оди Квентин со празни раци, му беше доделена Palm Dog Award за изведбата на Ротфајлер од Бренди во филмот, кој според канското жири ги надглуми актерите. Оценката се должи на неинтригантноста на сценариото, неуспешната постапка на интегрирање на главните действија со впечатлив коментар на авторот за алтернативната историја, која не се базира само на носталгија, наспроти со одветната сценографија и костимографија, која без разлика што ми се допаѓаше, од оваа перспектива ми изгледа како да се обидува да го прикрие неинспиративното и нерамнотежено сценарио, на кое му треба посубстанцијално крпење. Филмот кој мислам дека со епитомот на 60-тите години ќе го добие идниот култен статус од кинофилите поради ѓаволската посветеност на деталите, која младиот Тарантино не би ја снимил, но возрасниот добро знае што прави со својата идиосинкрасија. Ако морам да го еволуирам, тогаш Once Upon a Time in Hollywood од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 92-то издание на дигиталната архива Видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!